Уметничка пролет на Универзитет Гоце Делчев во полн ек продолжува понатаму со сите своји активности како цел за промовирање на музичката академија, меѓутоа и на самиот Универзитет Гоце Делчев вака пред упис на новите студенти. Сите кои што сакате убаво да се забавувате, убаво да си поминете во едно малку поинакво секојдневие, би требало да ги пратите нашите концерти на уметничката пролет на Универзитетот Гоце Делчев. Прв концерт Петри Чеку заедно со Антонио Кетановски и Ема Попивода. Втор концерт беше Владко Стефановски и Мирослав Тадич. И третиот концерт кој што ќе ја заокружи ова уметничка пролет на УГД е Васил Хаджиманов бенд. Васил Хаджиманов е одлично познат за тие кои што се на музичката академија, затоа што тој е професор на музичката академија и денеска е наш гостин во медиумите на Универзитетот Гоце Делчев. Здраво, Васил. Здраво. Драго ми е што сте гостин во нашето студио. Вие како член на музичката академија и на джез одделот, веќе одамна сте член од Универзитетот Гоце Делчев. Колку години сте ангажирани на музичката академија? Ао, добро питање. Не знам, ја мислам да е трета. Ја мислам да е трета, ако не и четврта. Трета, мислам. Три години. Тоа е кад се... Јас се извинувам, ја не зборувам македонски, се разбирам, ама не зборувам. И така е како е. Во сваком случај, кад се навикнеш на нешто и кад ти е лепо и кад ти е пријатно и добро, онда више ни не броиш. Така да, мене е стварно веома велико задоволство што сам овде практично гостујачи професор, јер ја живим у Србији и Београду, што се чуе и по мом језику кој ми е матерњи. Нисам сада редован у смислу да сам стално ту, али радим као професор и водим тај клавирски оцек. И ево за три години ја могу да се похвалим да имамо веќе неколико, што е по мене веома задоволјавајуќе, кога кажеш неколико, кога кажеш 4, 5, 6 студената кои су сад неки пред дипломом, неки су веќе дипломирали и кои се активно баве не само джез музиком, него добром, квалитетном музиком. Ја могу само да кажам да сам задоволен и да очигледно добро радимо ово што радим и да су и студенти задоволни со нашим односом и начином комуникације. Ја сам раније радио само као приватни професор, да тако кажемо, приватни часове сам дао. Од кад сам се запослио овде у Штипу, практично сам званично постао прави професор. И увек имаш мало задршку како ќе са то да иде кад си у неком систему. Меѓутим, са Тони Китановским, кој е сада веќе постои декан и кој е мој стари пријатели и со кој сме свирали заедно и свирамо и дан данас милион пута и много се добро разумемо. Самим тим и у овом сегменту сарађујемо сјајно и, кажем, резултати су очигледни и јако сам задоволен што радим овде. Како ви звучеше идејата кога прв пат слушнавте дека се отворил джез оддел на музичката академија во Штип? Дали е тоа еден голем чекор напред, бидејќи во Скопје немаше тоа време кога ние во Штип отворивме, во Белград сега скоро се отвори тој джез оддел. Дали ги имате сите услови за работа, дали тоа добро функционира на музичката академија во Штип? Функционише сјајно и ово није прича сад за телевизију, затоа што ја тамо радим па примам плату па треба да чутим, него е стварно тако. Стварно е супер и, кажем, био сам скептичен кад ме Тони звао да кренем да предем или предходни професор отишо у пензију. Штип је мало место, не знаш ово, ко зна какви су... Мада, све мање и мање сам скептичен кад се ради о тим стварима, јер ми са мојим бендом и иначе кад наступам, кад год наступам у мањим градовима и мањим местима, по Балкану, по Србији, по Босни, по Македонији, није битно, увек е болји концерт него у већем граду. У већем граду су размажени, у већем граду
poze su, znaš, ono, nameštaju se, ne znam, glume, šta god već. Ovo su neka publika koja jedva čeka da dođeš i da sviraš, jer su, valjda im je muka od te jedne te iste priče koje se dešava. I u tom kontekstu i ovo sa akademijom je u stvari na jednom veoma visokom nivou u odnosu, recimo, na neke, da ne pominjemo sada, druge akademije koje su u većim gradovima. Način na koji se radi, uslovi za rad, organizacija, odnosi, pa i sami studenti koji dolaze, su zaista, apsolutno, mogu da se mere sa bilo kojom školom u Evropi. Tako da sam ja stvarno, kažem, srećan što sam deo svega toga i nadam se da će i još, naravno, bolje ići u smislu tih broja studenata i zainteresovanih za ovaj odsek. Токмува промоција за пријем на нови студенти, особено на музичката академија, па и на целиот универзитет Гоце Делчев, ние се зафативме со еден проект кој што го нарековме уметничка пролет на ОГД. Вие ќе бидете со вашиот бенд гости дел од тој проект. Концертот да го испромовираме на 27 мај на Васил Хаджиманов бенд. Па ништо, Васил Хаджиманов бенд е сада управо издао свој нови албум, шести по реду, кој е снимлен уживо. Snimatelj i producent albuma je Alen Hadži Stefanov, koji ima Jazz FM radio stanicu u Skoplju i jednu jedinu radio stanicu gradsku, koliko ja znam, u Exiju, koja 24 sata pušta jazz. A Alen je inače i fantastičan snimatelj i producent i on je zaslužan zašto tako dobro zvuči disk u smislu tehničkog snimka. A u smislu svirke i kompozicije, mi smo zaslužni za to što sam, evo sad ja mogu stvarno da se pohvalim da smo uradili fantastičan album. Doveli smo jednog specijalnog gosta iz Njujorka, David Binney je jedno veliko ime u svetu modernog džeza. Ja sam radio sa njim još u Njujorku pre sad već skoro 20 godina. I kako to obično biva ovde, stalno nešto fali se novca, kako, šta, da će uspjeti. I 20 godina kasnije, konačno sam uspeo da dovedem njega ovde. Umeđu vremenu je on postao stvarno jedno od najvećih imena te neke moderne jazz priče. Mi smo 5 koncerata snimili, izabrali najbolje snimke i uspeli to da izdamo za Moon June Records. Moon June Records je izdavačka kuća iz Njujorka koja izdaje upravo tu muziku, neku contemporary jazz, fusion, progressive, ili kako se već zovu svi ti stilovi. U svakom slučaju, mi tu negde spadamo. I 27. maja ćemo u Štipu da prezentujemo taj novi disk sa mojim bendom koji broji 5 članova. Peđa Milutinović svira bubanj, Miroslav Tovirac bas, Branko Trijić gitaru, Bojan Ivković perkusije i ja sam na klavijaturama. Со оглед на фактот какви се ситуациите моментално во Македонија, што од политички, што од економски аспект, значи луѓето се оптоварени со немили случувања околу себе, може да си приуштат една убава забава со една убава музика? Ја мислам да е управо решење у томе. Луѓето се оптеречени со економско, политичко, национално, како год веќе причам која трае и трае и трае и трае и како што видимо ништо се специјално не дешава и тоа кога причамо Македонија можеме причамо и у Србија можеме причамо и у Хрватска, Босни, суда статус кво. Једини начин да се човек извуче из тоа е да се управо посвети неким лепим стварима у животу. Колку год смо финансиски онемогучени, mislim da je malo i do inertnosti i do malodušnosti neka kolektivna depresija vlada celim regionom od tih ratova pa nadalje. A najbolji način da čovjek izleči dušu je upravo umetnost i muzika. Tako da malo nek zaobiđu kafanu ponekad, nek ne moraju baš da odu svaki put da dižu ruke u vis. Može i to, okej, nema problema, ali ajde malo i ovo, malo neki muzej, malo neko pozorište, malo neki bioskop sa nekim filmom koji nije samo Hollywood i malo neki koncert, pa nek dođu na jazz koncert, neće ništa da im se desi, ne ujedamo. Tako, jaz bih blagodaram na gostovanje to ovo univerzitetska televizija. Hvala.